Во изминатиот период, наместо напредување на културата и културниот развој на Република Македонија, за многу кратко време и веднаш, откако беше назначен од страна на Социјалдемократскиот сојуз, Роберт Алајорзовски, имаме тренд на уназадување на културата и културниот развој преку превземање на голем број иницијативи во насока на партизација на културата, селекција и дискриминација на уметниците и културните дејци во нашата држава, неводење грижа за културното наследство, запирање на сите капитални инвестиции во културата и многу други активности кои што водат во таа насока.